Да, и со Нета прашав дали штедиш или се уште ги ставаш заштедените пари под перница? Да, зависи, зависи. Ако може да се заштеди, да. Така. Да. Благодарам за Исо Мухеч и Светот на дланка што повторно ни го донесе во отворената утринска програма на телевизија Нова, наречена ИТН. Продолжуваме ние со третата тема. Денеска е 31 октомври или светскиот ден на штедењето. Ја имаме вистинската личност за тоа, Јасна Пројковска од Шпаркасе банка. Добар ви ден, веќе добар ден и добре дојдовте во отвореното студио на телевизија Нова. Добар ден и добро ве најдов. Најнапред благодарам за поканата за гостување во вашата емисија. Светски ден за штедење. Е, сега најпрво ми се отвара прашањето, што представува Светски ден на штедењето и како воопшто банките се вклучуваат во одбележување на овој ден? Така, значи, Светскиот ден на штедењето денеска се обележува во рамките нели на светската јавност 31 октомври, традиционално секоја година, започнувајќи од далечната 1924 година, кога во рамките на првиот меѓународен конгрес на штеделниците, одржан во Милано, Италија, овој ден е воведен како интернационален ден на штедењето. Пораката, практично идејата за воведување на ваков ден и одбележување на ден на штедење е да се промовира штедењето, значи да се промовира штедењето во рамките на едно општество, значењето на штедењето за развојот на економијата и секако во секојдневниот живот и животен стандард на поединецот во рамките на општеството. Шпаркасе банка Македонија е дел од групацијата Штајрмиркише Шпаркасе со седиште во Грац, Австрија и токму надоврзување нели на штедењето и денот на штедење, нашата банка има матичната банка има околу 200 години традиција на штедење и во својата стратегија постојано промовира стабилноста, транспарентноста према клиентите, довербата и континуитетот во својот развој. Банките во Република Македонија, значи на локално ниво, исто така традиционално Сдруженијето на банки во рамките на Стопанската комора на Република Македонија секоја година доделува признанија, пофалници, награди за моите колеги, најуспешните шалтерски работници во делот на банкарскиот сектор, значи финансиските институции во Република Македонија, за искажани, односно истакнати особени резултати во делот на работењето со населението. Тоа е тоа. Исто така секој пат, така да. Секој пат Сдруженијето на банкарство истакнува дека ние банките имаме многу одговорна улога пред граѓаните и пред стопанството, постојано да ја промовираме во општеството вредноста на штедењето и постојано да ја вградуваме во своите деловни политики, односно да го стимулираме штедењето. Го прашав и мојот колега Исо Мухич. Се прашувам и себе си, а и граѓаните на телевизија Нова, имаат ли навика за штедење? И која е таа? Како да им садиме на граѓаните, нели дека би требало да почнат да се загрижат за својот дом, за своето семејство, а понатаму за својата иднина, штедејки? Навиката за штедење имаме или... Навиките, практично штедењето е предизвик во денешно време, кога имаме технологии, имаме модерни производи, се сакаме да купиме, се сакаме да имаме, склони сме кон потрошувачка, повеќе може би отколку кон штедење генерално. Меѓутоа, штедењето е една вежба, една добра навика, која што нашата банка континуирано се стреми да ја потикне, почнувајќи од најмладите. Значи, нашиот производ, он е добро познат со години наназад инспиративен лик на Медо Штедо. Постојано ги анимира најмладите. Пред се едукативно влијаеме на нашите најмлади, за да ја створиме таа навика за штедење уште од најмалата, најраната возраст. А понатаму, нели како банка на вашето семејство, нудиме широка палета на производи и за штедење за повозрасните категории. Постојано имаме обврска да бидеме иновативни на пазарот, да нудиме нешто ново, нешто поинакво, се во корелација со она што клиентите го барат. Генерално, бидејќи ме прашавте за навиките, така, мислам дека имаме традиција на штедење, нашата депозитна база и во банката, меѓутоа и генерално депозитната база во банкарскиот сектор во нашата земја е стабилна.
учеството на населението во вкупното депозитно портфолио е навистина значително. И мислам дека согласно нели нашиот животен стандард, бидејќи стапката на штедење зависи во голема мерка од доходот на населението, на клиентите во државата, сепак мислам дека имаме ние генерално навики да бидеме штедливи. Имаме? Јас мислам дека немаме, но добро, ме побивате со овој факт, ви верувам на вашите статистички податоци. А што преверирате на нашите сограѓани? На каков начин, какви услови и производи сакаат да имаат и што им нудите вие како банка? Така, секогаш е битна флексибилноста. Секогаш е битно во рамките на она широка палета на производи да се понуди нешто нестандардно, нешто индивидуално, нешто што клиентот адхок ќе го побара од нас, како што спомнав согласно неговите потреби. Традиционално, ако размислуваме, ако го дефинираме штедењето, односно што тоа депозитите представуваат, ние ќе кажеме дека банките, финансиските институции ги прибираат паричните средства од населението, стопанството и така натаму, и за тоа исплаќаат одредена камата. Меѓутоа, ние, еве можам да зборувам за нашата банка и во нашата стратегија за развој на производите, сепак сметаме дека депозитите се еден специфичен и многу интересен, особено чувствителен производ за граѓаните, ако говориме. И секогаш треба во него да додадеме некоја дополнителна вредност. Значи, не е само каматата, нудиме поволни камати, секогаш гледаме да ги задоволиме потребите на клиентите, меѓутоа секогаш да додадеме некоја дополнителна вредност, а тоа е стабилноста, промовираме стабилност, значи довербата која што треба да ја стекнеме кај нашите клиенти. Многу често сме во улога да ги советуваме нашите клиенти, значи да делуваме совет одавно, што да направат, како да ги урочат своите средства, на какви рокови, која валута и така натаму. И последно, а не и најмалку важно, во тој пакет кој што го нудиме, така наречен депозит, односно штедење, да се испорача една брза и квалитетна услуга према клиентите. Е во однос на тоа советите, подобро е во денарска противредност или во девизна да се штеди и воопшто да се урочат оние заштеди на граѓаните? Што според вас е подобро? Па, подобро. Пак ја кажам, секој клиент има различни потреби. Генерално, кај нас тенденцијата е повеќе да се штеди во домашна валута. Денарска. Денари, да, повисоки се генерално и каматните стапки. Меѓутоа, пак ја кажам, некои клиенти преферираат да штедат и во странска валута, најчесто во евра. Нема некој генерален совет, лично ако ме прашате, преферирам да штедам во домашна валута, во денари. И Централната банка тоа често го истакнува и го стимулира, нели, штедењето во домашна валута. Меѓутоа, сепак, пак ја кажам, потребите и клиентите се на прво место и ние, сакајќи да бидеме прв избор за нашите клиенти, нудиме секакви решенија и флексибилност. Знаат ли македонците да штедат? Па ви кажав, јас верувам дека знаеме да штедиме согласно нели стандардот и тоа што го разговаравме претходно. Мислам дека знаат, постојано имаме побарувачка за нови производи, ви кажав, мораме да бидеме иновативни. Сега во месецот на штедење, иако континуирано нели понудата ја збогатуваме, во месецот на штедење го промовиравме оној депозит на сигурна заштеда, каде што нудиме фиксни каматни стапки до 60 месеци. Така да постојано сме, да кажам, одговорно делуваме на пазарот и постојано сме во предизвик да ги испорачаме производите кои што клиентите ги барат. Постојат и многу осигурителни компании врзани за штедењето, па што повеќе преферираат граѓаните? Да штедат во банка или да се поврзат со некоја осигурителна компанија? Традиционално, пак ја кажам, според мене доминираат во овој момент банките. Токму поради таа, да кажам, доверба, традиција, долги години наназад, клиентите одлучуваат, нели, во денешно време да ги вложат и своите средства, нели, во поинаку да инвестираат. Меѓутоа, сепак, пак ја кажам, депозитното работење доминира во нашата држава. Она што го викаме штедни влогови на граѓаните, мислам дека во иднина ќе има некои промени и поместувања во друга насока. И според Јасна Пројковски, кој е најдобриот начин за штедење?
формула, мислите? Да, постои формула за штедење? Па не верувам дека постои. Лично и мој личен предизвик е да бидам штедлива. Да, ама пред да ми одговорите, некои граѓаните ќе се прашаат, а од што да штедам? Кога јас едвај крпам од први до први во месецот и како воопшто да заштедам некој денар, па да го орочам во банка, па дали денарски, па дали девизен. И така, проблем излегува. Да, да, никаква формула не помага. Очекувано прашање. Да. Предизвика кажав, многу често ние знаеме да бидеме склони кон потрошувачка, многу повеќе нели во дадени моменти отколку кон штедење. Многу импулсивно реагираме кога ќе видиме нешто што ни се допаѓа, сакаме да го купиме, сакаме да го имаме, да го користиме, ги споменав и новите технологии. Некогаш еве лично мојот личен пример за или формула што викате за штедење, некогаш да ја одложиме потрошувачката, да се запрашаме во самиот тој процес на купување и во таа широка понуда, дали на вистина некој производ ни е потребен или можеме да го одложиме тоа трошење, а тие макар и најмали средства да ги тргнеме на страна и да ги заштедиме. И она што кажав, исто нашата банка има едукативни програми, разни активности. Еве и баш во овој месец на штедење имавме со Медоштедо конкурс Штеди, креирај и победи. Значи, уште од најрана возраст да ги научиме нашите деца, нашите најмлади да бидат склони кон штедење, макар и од помал износ на средства да се почне, па понатаму во животот да ги следи како една добра животна навика. Значи, според вас, уште од ранен возраст да стекнеме навика, да тргаме на страна и да се решиме кога ќе земеме средства, на што најпрвен неопходните работи да си ги приуштиме, да. Така, а сето она останато да го тргнеме на страна. Така, да го при самиот процес на купување, едноставно да се запрашаме дали мораме толку да потрошиме, некогаш искрено и повеќе отколку што заработуваме и повеќе отколку што имаме. За да заштедиме за не дај Боже. Така? Да. Ми кажавте дека убавата навика се стекнува веќе и македонците знаат да штедат, но што со условите? Односно, треба да оние нели нема веќе да штедиме пари под пирница, не ги тргаме парите под пирница, него заработените пари имаат и понудени опции, дали во банка, дали во некоја осигурителна компанија, тоа на граѓаните оставаме и кога сме веќе кај граѓаните може да го поставувате прашањето до Јасмина Пројковски од Шпаркасе банка да ја поставите прашање во однос на нели таа е самата во дирекција за поддршка, имате постојани контакти со граѓаните да поставите прашање во однос на штедењето или 31 октомври е денеска светски ден на штедењето, па на 2402002 или на 2402005 можете да го поставите прашањето за Јасна. Да, Јасна Пројковски, се извинувам, Јасна Пројковски ќе ви одговори на вашите прашања. Има неколку понуди, вели понудите, проверете ги однапред. Висока камата, значи подобра камата? Не секогаш. Не секогаш. Да. Што значи тоа? Па ви кажав, ви споменав и претходно, депозитните производи се многу интересни, многу чувствителни. Многу често во пракса, да, во комуникација. Да, но за вас секој дневи, а нам не е тоа мислена именка. Така, така. Да. Многу често, нели, прво, она што е највпечатливо е цената на банкарскиот производ, еве ќе зборуваме генерално. Кај кредитите бараат клиентите секогаш пониски каматни стапки, кај депозитите секогаш нешто повеќе. Ние изнаоѓаме начини да ги стимулираме нашите клиенти, кои што, да речеме, депонираат и поголеми износи или се приматели на плата во нашата банка, секогаш да понудиме и подобри камати. Лојалноста и довербата секако дека ни е битна. Меѓутоа, многу често во комуникацијата со клиентите се соочуваме со нивна реакција, можеби и дека не толку се чувствителни на каматната стапка. Клиентите бараат сигурност, бараат, ни ги доверуваат нивните заштеди, значи ја стекнале нашата доверба, тоа е сигнал за нас дека сме на добар пат, дека на вистина сме работеле на тие релации со години нанасат за да докажеме дека сме стабилна банка, дека депозитите во нашата банка се сигурни и така натаму и услугата која што ја споменав, секогаш да бидеме брзи и квалитетно да ги услужиме нашите клиенти, бидејќи и да се понудат најдобрите цени, најдобрите камати, доколку овие дополнителни вредности на клиентите не се понудат, мислам дека и најдобриот производ со најдобра цена би паднал во вода. Добро. Да ги орочуваме средствата и да ги избегнуваме роковите пократки од една година.
таков податок прочитав, зошто? Па најчесто долгорочното штедење по автоматизам значи и, и повисока камата, нели? Колку подолго подолг е рокот на орочување, толку банката нели го има долгорочно на како извор на средства депозитот кај себе и нормално го наградува клиентот со повисока каматна стапка. Пак ја кажам, некои клиенти преферираат кратки рокови, меѓутоа ние ги советуваме да долгорочно штедат, значи приносот ќе им биде поголем, каматата која што на крај ќе ја добијат ќе биде поголема и на некој начин и целта е целта се тие долги рокови, значи да се заштеди на некој подолг рок за понатаму семејството, еве почнавме за децата да зборуваме, меѓутоа и семејството кога ќе оствари некоја поголема заштеда и поголем износ на камата да може да направи на долг рок некоја своја инвестиција. Не рочувајте повеќе од 30.000 евра во една деловна банка. Зошто? Добро, тоа генерално, значи банката во банкарскиот сектор во Република Македонија постои односно во нашата економија е воспоставен фондот за осигурување на депозитите. Каде што самиот фонд, значи како институција, ја гарантира сигурноста на штедните влогови на граѓаните во износ до 30.000 евра. Меѓутоа, во соседна Србија ми се чини дека е до 50.000 евра. Така, меѓутоа јас искрено не се врзувам толку за тој износ од 30.000 евра. Повеќе е битно, значи повеќе е битно да ја добиете таа доверба кај граѓаните, да дадете сигнал дека сте стабилни, дека имате долгорочна стратегија за развој, дека вашите средства се сигурни и дека ништо лошо нема да се случи. Значи, тоа е тоа што можам да го кажам нели за мојата банка и за нашиот собственик, за нашата стратегија. Кажавме рокови пократки од една година, објаснивме зошто. Подолг рок значи и поголем принос. Повисоки каматни стапки. Така, ние банките ја изразуваме каматната стапка на годишно ниво. Така да секогаш кога клиентите бараат понуда, кога ги разгледуваат условите нели во сите банки, сега е тоа многу лесно да се направи од дома. Значи не мора да се оди од една во друга банка. Секогаш веднаш паѓа во очи тоа дека подолгите рокови по автоматизам носат и поголеми каматни стапки. А зошто треба добро да ги проучиме оние подароци во однос на штедењето? Секогаш има некаков подарок, но што значи тоа? Каков подарок е тоа од банката? И секогаш ми се чини дека во однос на банките имате едно звездичка на крај на договорот, таа звездичка ми се чини дека е она врвот во договарањето меѓу клиентот и банката, затоа што се постои за заштита, велам, на граѓанинот во таа звездичка, односно нели дополнување на договорот од самата банка. Зошто треба добро да ги проучиме подароците тогаш? Така, кога зборувате за тие документи, нели целата документација. Да, звездичката е многу битна. И таа звездичка која што ја спомнувате, пак ја кажам, транспарентноста е наша јака страна. Навистина ги кажуваме условите транспарентно, каматните стапки, како што кажав, на годишно ниво. Од неодамна и ги фиксиравме каматните стапки, значи токму во насока на тоа да понудиме сигурна заштеда, значи односно сигурен принос од заштедата на нашите клиенти. Подароците, ќе кажам еве за детското штедење, ние го даваме како символичен подарок касичката Медоштедо. Навистина е инспиративен ликот на Медоштедо, многу интересен, таа наша шарена маскута која што постојано е присутна помеѓу младите на разни настани, по градинки, основни училишта и така натаму. Ете во таа форма, значи тие подароци се сепак символични и поврзани со производот, еве конкретно за детско штедење. Камата однапред ми кажавте дека е добар подарок, така? Па не секогаш. Антиципативната исплата на каматата некако значи и пониска каматна стапка. Секогаш кога каматата се добива на крајот на периодот, секогаш имате поголем принос од камата. Меѓутоа, нашата банка, како што кажав, нудиме флексибилни услови на штедење. Кои се тие флексибилни? Да откриеме барем некој од начините на добро штедење или паметно штедење. Така, може понекогаш, еден начин да ни кажете, да. Понекогаш сакаат клиентите месечна исплата на камата.
иако каматните стапки се пониски, ако месечно се исплаќа каматата, повисоки се доколку на крајот се исплаќа, сепак некои клиенти преферираат да имаат каматата на месечна основа заради нели планирање можеби на својот месечен буџет и така натаму. Тоа е таа флексибилност, значи во роковите, во начинот на исплата на камата, штедењето нели во различни валути, домашна, странска валута. И повторно ќе кажам индивидуалните понуди, значи клиентите кои што сакаат да добијат индивидуална понуда и тоа го имаат во нашата банка, значи во таа цела палета на производи што ја нудиме, сепак ќе најдеме индивидуално решение за клиентите доколку е потребно. Да, денеска е Светски ден на штедењето и Стопанската комора денеска ќе се вклучи со многу настани врзани за одбележувањето на овој ден, како вашата банка. Ке дадете некои поголеми повластувања на денешниот ден за штедење, за сите граѓани што се решиле да штедат? Така, го спомнав предходно депозитот со фиксна каматна стапка, сигурна заштеда, тоа е нашето мото. Го промовиравме депозитот, значи активно го нудиме. Роковите се до 60 месеци, значи почнувајќи од најкратки рокови па се до најдолги рокови, односно 5 години. А она што го споменавте, нели, Сдруженијето на банки, исто така и нашата банка традиционално секоја година номинира најдобри шалтерски работници и токму сега околу пладне ќе биде и свечениот чин на доделување на признанијата пофалниците. Ние имаме номинирано свои вработени за најдобри шалтерски работници како и останатите финансиски институции. Да, верувам дека трендот ете за штедење ќе биде и понатаму. Македонците се знаат, веќе си ги знаат и начините на кој начин најдобро или најпаметно е формулата некоја. Им ја кажавме, некоја останува тајна, нели? Така, да, пак ќе кажам, ние банките имаме клучна улога тука, да изнајдеме механизми преку таа понуда, не само понудата, меѓутоа и оние советодавни услуги кои што ги даваме на клиентите и најмладите, нели, да ги едуцираме, да ги постојано да ги држиме, нели, будни, да ги учиме како да штедат и така натака. Значи, ние имаме многу значајна улога во едуцирање и поттикнување на штедењето во општеството. Да. Ете и телевизија Нова се вклучува во одбележување на овој ден, Светски ден на штедењето. Благодарам за Јасна Пројковски, што бевте денешна наша гостинка. Ви благодарам. Посакувам ден и понатаму ете да соработуваме, зашто да не. Така, ви благодарам и на вас за поканата. Да. Светски ден на штедењето, исто така и ден на вештирките или Халоуин. Ако не штедите, пуф, ќе се просторите во вештирки. Се шегувам само за крај на денешното издание на ИТН. Информација точна и навремена. Штедате, ете ги кажавме начините за штедање, затоа што тоа па и е начин како за вашата иднина да си ја осамостоите и да ви биде домот и семејството сигурни или во сигурни раце. Зборувавме за смењето и за настанот на йога смење. Ке се случува овој викенд од 3. до 5. ноември. Ке имаме еден насмеј викенд во Скопје. Зборувавме за мобинг и што со него и како да си го задржите своето работно место и како да се охрабрите доколку ете сте изложени на вакво психичко претсемонтретирање или мобинг на вашето работно место. И тоа е тоа. Тука ја завршуваме денешната отворена утренска програма на телевизија Нова. Поздрав до сите оние што не следаат 3 часа и секако покана до утрешниот ден да бидете точно во 7 часот заедно со утрешното издание и Катерина Тодевска Спасич. Од мене довидување и најубав ден.